По Албанија и Црна Гора, унгарскиот оператор 4iG Group започна со подготовки за влез на пазарот во Македонија. Ќе ја основа подружницата One Macedonia Telecommunication. Со одлука на одборот на групацијата, новата компанија ќе биде основана од Антена Хангарија Зрт, дел од 4iG Group. Регистрацијата е завршена, а целта е што побрз влез на телекомуникацискиот пазар во Македонија. Посветени сме да влеземе на македонскиот телекомуникациски пазар со истата посветеност и иновациите што ги донесовме во Албанија и Црна Гора. Основањето на One Macedonia Telecommunications е нашиот прв значаен и опиплив чекор кон станување главен телекомуникациски провајдер во Македонија. Вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски во повеќе наврати изјави дека очекува оти со доаѓањето на нов оператор ќе се зголеми пазарната конкуренција, ќе се намалат цените, ќе се подобрат телекомуникациските мрежи и ќе се забрза дигитализацијата на земјата. Премиерот Христијан Мицкоски најави дека тендер за трет оператор ќе има, оти ставот на новата влада е дека заврши времето на договори во четири очи. Инаку, 4iG потпиша меморандум за разбирање со македонската влада. Со завршувањето на процесот на регистрацијата на компанијата, извршен директор на One Macedonia Telecommunications ќе биде Тамаш Табори.